Симеон Јанчевски и Јордан Јосифовски се двајца пензионери од Тетово кои неколку пати во денот прават обиколки на градот, пеш шетаат низ него. Ова им е стара навика, подолги години. Некогаш учествувале и на синдикални надпревари на спортскиот центар, спортувале, се рекреирале. Денес изборот на таквите места е се потесен, дел од нив едноставно ги прескокнуваат во нивната прошетка, зашто велат се ужаснуваат од гледката. Таа рекреација до пред 2-3 години постоеше. Сега моментално начисто го уништија спортскиот центар. Спортскиот центар беше едини кој што целиот народ од Тетово на вечер доаѓав мовдека, имаше кошарка, одбојка, ракомет, мал ногомет. Па дури и голем многомет, надпревар, синдикални надпревар имаше и светирал. Меѓутим, што стана со обшинјава? Какви се тие планери? Ја самиот не знам, еден прост човек може да размисли дека ова нешто не смее да се расипе. Ова е или политичка игра, или незнаење. Ама по мене, од двете помало. По неколку пати излегувам овде, во овој дел, пред тоа шетав овде, меѓутоа сега веќе не сакам ни да поминам тука. Овде не би смеело вака да се допушти, овој шут или што е таму, да се носи и да се трупа овде. Знаете вие порано како било и не смееше да се уништи тоа. Нашата денешна посета пак на неколкуте паркови во градот не убеди во зборовите на соговорниците. Луѓето како да ги штедат корпите, ѓубрето го фрлаат насекаде. Кучиња скитници наместо луѓе и реа од изумрени животни наместо мирисна цветиња. На дел од нив обраснати со трева се и патеките. Парковите оставаат впечаток дека никој не се грижи за нив, ниту посетителите, ниту службите. Ние стари, немамо киде. Ја пред една неделя бев таму на женски парк таму. Бев таму и се враќам, ај реков ќе пройдем овде. Што ќе видиш? Камени, земја. За 20 сум излегал на асфалт вамо да дојде. Дали таа преседницка на општина овдека баш бев, ја седим онде близе. Кога го пушташ ова, ја мислам дека стварно нешто направиле. А во ствари, ништо не направиле. Е па затоа сакам да ти кажам, тоа е политика која го ништи градот. Тој парк доле, го викаме ние пензионерски. Супер, што им текне го направија. Меѓутоа, за жал, ние имаме традиција да направиме нешто, а потоа да не го одржаваме, не знаеме. И се случува и со ова истото. Знам многу добро реквизити све што имаше. Океј, ене ги сам реквизитите тука се. Значи, ние, нашата совест право, како граѓани, како поединци, треба право ние да настојуваме хигиената да чуваме. А после тоа и комуналното, и градоначалникот и се други одговорни. За жал, хигиената во нашиот град, за жал и пошироко, не е за никаде. Седењето на клупите во еден од парковите во Тетово по тесенското сонце ќе го одложиме за некое поубаво време. Кога свеста на граѓаните ќе работи повеќе и општинските власти исто така. Дотогаш ќе копнееме за парче спокој во чист и уреден парк во Тетово.